Днеска конечно почнавме со изведување на доказите предложени од страна на обвинителството. Беше извршено директно испитување на првиот сведок кој што е предложен во листата на докази, конкретно на сведокот оштетениот Андреј Жерновски. Наредниот пат продолжуваме со вкрсено испрашување од страна на одбраната на овој сведок, како и со останатите сведоци предложени од наша страна. Обвинителски вели дека го обвинувате за однесувањето на бранителите на обвинетите во голем дел од распитот ве попречува да... Нивното однесување треба да го цени судот и судот е единствено овластен да презема мерки доколку некој во судница со која што впрочем тој менаџира се однесува несоодветно. Во секој случај, очигледно е дека се обидуваат да ја одлоговлекуваат постапката, односно самиот почеток на постапката која што конечно денеска почна. Кое е образложението за петте судии вчера од Титаник во мала дегресија, тоа е тука да искористиме, зошто да, не е прифатено за нив обвинението? Значи, нашите аргументи по однос на одлуката на судот за неприфаќање на обвинителниот акт само во делот на судиите, ги изнесовме во жалбата која што денес ќе биде доставена до апелациониот суд Скопје. Имавме право да поднесеме жалба во рок од 3 дена и денеска е поднесена. И се очекува одлука од апелациониот суд. Зашто е обвинет Груевски? Може ли да повторите вели дека е обвинет за шамари кои што не се случили? Никола Груевски е обвинет за кривично дело насилство од член 386 став 2 од кривичниот законник, за кој што е предвидена казна затвор од 6 месеци до 5 години. Дејствијата кои што му се ставаат на товар, нему и на останатите обвинети се детално опишани во обвинителниот предлог по кој што се постапува.